Ova večer će se potrudimo da stane del od vašite spomeni, na koji sekogaš će se nagajati sa nasmah. Počitovani gosti, dobra večer i dobrodošli na uštenjno, deseto pored poetsko druženje ispolneto sa stihovi i prekrasna muzika. Ova deseta, jubilejna poetska večer je posvetitvena tatkovina, na sudbinata makedonska. Pečalba se. Teška je sudbata makedonska, pečalbarska je ta, kako da mu bilo pišano na makedonecot, da bide vo večna potraga po sreća. Eh, crna i krvava je našata pečalba majko, kušte pokrvava i siromaštijata što ne goni tamo. Vaka napišal Anton Panov vo svojata drama Pečalbari ušte vo 1936. godina. Reči si 90 години подоцна, малку се има променето. И јагници бугарски пасоши, и речи си двојно печалбарски приказни. Годините минуваат, приказната исто. Потрага по среќата во тујдина. Судбина. Но ние, вечерва, сакаме да кажем дека само дома си е дома и никаде не е поубаво. Учениците и професорите од гимназијата Мирчеацет оваа година го започнуваат одбележувањето на патрониот празник со поезија и музика. Из македонските мелодии оваа вечер ке ве водат Михаела Джиоска, Лука Перужески, Иван Блажески, Александра Игнатовска, Ива Трајковска, Стефани Раловска, Ангел Георгиевски, Маја Бимеска, Благоја Николовски и Кирил Кузмановски. А стихови ке рецитираат Марија Стојчевска, Никола Мавчев, Христијана Шуловски, Ненад Кулески, Лина Тунеска, Јована Трајковска, Сара Атанасовска, Гордана Димеска, Сара Талевска, Душица Тодоровска, Ева Илиевска, Иво Језди, Димитар Илиовски, Сара Јошевска, Ивана Јовеска, Ивана Тодоровска, Ива Трхалевска и Евгенија Димеска. Уживајте! Та пуста да остане. Таа од либето ме раздели, таа од либето ме раздели, што го љубе време 3 години. Сите печалбари си дојдоја, само мојто либе го нема. Ден је, ноќ је, напор ти го чекам, само плачам и на него мислам. Ке ме прашам, млади печалбари, дали го видовте мојто либе, дали го видовте мојто лице од печалба? Дома да си иде. На 3-та година писма ми прати и ми пиша, нема да се врати. Не се враќа, друга си заљубил. И за неја тој си се оженил. Зошто си ме, мајко, родила? Цел живот не си ме видела. Ти си машко чедо родила и на друг си работ, мајко дарила. Ден је ноке, одам скитам јас. Стејам, свирам, играм и плашам. Твојот лик го гледам секој пат. На тебе долго ви ти враќам јас. Херој биди мила мајко, што си срекња звезда родила. Јас ке светам мила мајко како сјај, за мојот мила мајко роден крај. Мене ти реков на проштевање. Ич не ме чекај, ич не ме покрај. Белград е ламнио, Белград е рок. Снаги по туги палати оставам, снага во усмене се ти плавам. И дома, дома не ке се вратам. И не ке ги пијам очите в прва. Не ке нагледам смерам от твоја. Та нико не ка да сме да рама. По тебе вело пуста, та мата пуста ке остава. Знам, оти један веќе и ти не речеш. Знам, оти че и си ти не речеш. Знам, бебе, пусто остана сичко. Не ли си ти јаргар да преда? Тутун садиш, тутун нижиш, тутун таго во вмонато ведиш. Не си менуваш, и не си жагиш. Денови крепи тишки средиш, ајмо ривеличко другачко златна. На почу вело што ќе ти кажам. Не ми се вело жали и клети. Подигни очи, очи засвети.
nije oči što duša gorat. Toj što mi ostavio temno temen, čekam se makno. Ima na boj svijet kao nas, ima gdje se mačat kopat. Kopat će kopat po temnina, kopat će kopat. I ima radost golema, radost glaboka u temnina. Da svetiš vrme, žarba stupiš, u borba, bro, i duša na zemlju. Orelski krilja, kada da si metne, i v naši strni da si preletne. Na naši mesta ja da se idam, da vidam Stambul, kukuš da vidam. Da vidam da li srnce tu i tamo, mračno ugrebe kako i vamo. Ako kako ovde srnce me streti, ako pak mračno srnce to sveti. Na put dalečen jake se stegnam i v drugi strni ke si pobegnu. Kada srnce to svetlo ugrebe, kada nebo to zvezdi posebje. Ovde je mračno i mrak mog fiba. I temna mrdla zemlja pokriva. Mrazoj, snegoj, pepelnici, silni vetrišće i vijulici. Okolo mrgli i mrazoj zemlji, a grde studoj i misli temni. Ne, ja ne možem ovde da sedam. Ne, ja ne možem mrazoj da gledam. Dajte mi krilja ja da si metnam i v naši strni da si preletim. Na naši mesta ja da si idam. Da vidam okru, struga da vidam. Tamo zorata gre duša i srnce svetlo zajedlit v dorad. Tamo darbite prirodna sila, so srta raskoš bi rasturila. Bistro jezero gledaš velej ili od veder sino temnej. Pole pogledneš ili planina, se gde Božega je pobavljena. Tamo po srce kaval da svi... Ne, bezmisleno ni tu zgubeno. Na sekoj grudka moraka što do besveste saka do posledne. Neka ogan se pali od site životi maliko fake od hramov Boži zemljigo i pod nego prostri. I neka gori se dodeka ne nezdobori. Za se ona što bilo bez ni tu eden trag od sovesti. Pa da sme drugi i nikoga što nisme tugi. Koliko bi sakala za nas da sme imamo i da pojdeme site na pat do neja. На пак до Македонија. Во болки мијена, од страх ме спиена. И сите реки што течат, за твоите солзи што печат, за нас живот се. Безброј немирни таги, твој се извор на лаги. Земи го огноти под небото твое, ти простри го. И нека гори, се додека ме не здоволи. За се оно што било без ниту еден трак од совести. Па да сме други и никогаш да не сме туги. Колку би сакала за нас да сме едно и да појдеме сите на пат до неја. На пат до Македонија. Thank you.
Jas, Македонијава ја прогласив за вера и за храм. Имено поради тоа сум долго вечер и ме порекли. Имено поради ова, док му поради ова немам ни трошка срам. Дека ме брат се уште за жив, биде и слушна, те не ли јас македонствувам. Чинам тоа како да тресот мен на слава зрене. Приженки се да го растолкувам, будаја и разтрчено време. Се случи тоа што се случи. Убија невини, убија милни, убија незаштитени. Ти обезчестија да добрино дојденци, суртуци, убијци. Безници с пополавени до уша в труп зацапани. Лесно гон мечто посега, по црни јата с водолета. Неотидемо и на смртта, боми форми европейци. Изгради грди на таа блудница Европа, која што поначе служи да сокопите да ни го валка Балкану. Се само заборави од премногу сила. Убиците гордолики грзи во душите. Убиваа без ред да знаат дека сила по голема крие нашиот живот од нивната смрт. За мене водата е сега само вода. Како кога сум ја пиела од пламенче. Нема кога да го разлагам на составки негото. Го гледам така, како што го гледаат деца. Немам веќе време за тугите, кога ни својот, добро не сум го запознала. Нема кога да усвојувам заповедни нови. Остани се и старите 10 заповеди. Нема кога да им се придружувам на оние што вистината ја докажуваат. Нема кога да се борам со покровителите. Нема кога да сонувам, да чекувам полет. Јагодка грнушки што се зорнува, бел леп и црна ровка браста, мугри што се зорува. Татковина е сестра и брат, и светла мисла на срепче. Татковина е рамен пат, што води до соседното село. Татковина тоа е срепен дошт на житата недозрејани.
kameni breg. Ogledalo jezersko, momijska pesna ne bi uspejana. Krkovina je lidna strija. To je rika što nema dobek. I gnezdo što se gotke za reka. I treba vojuni što je posim. Krkovina je bujna njiva. To je ljubov što nema ime. Polna zapijom u cvet. A v srce krivko je posim. Evo je ta prosta zemlja od boličan kamena solica. Deset ruštene zaodeljnika da što otkupuvat lobajni po gradinike. Evo je ta prosta zemlja od pražini i vozi. Mudro sloboda tako što bi zapišu vaselski tim i namesto ikoni po crkvi. I kada ljeto tako sudbina traje do posljednji od vas stanu. Evo je ta prosta zemlja od zamoreno dišenje i mog. Iz koje vreme tu pominuva i povtorno se vrajke s one da gospodelju lažno to trajenje. Evo je ta prosta zemlja od grči čekanje. Što bi nauči zvezdite da šeptat na makedonski. A niko je njasnije. Mult vozdobor sredstva bi niče za tebe. Nekoga te bare. Ide najmo svet na domovite skrišnija srceta moje. Po svojite sili jas, majko, te sretna bi skrišno, no snažno je za tebe tvoje. Snimot što ve, vo mene gre stara ljubov, što mi ljudi želba za život. No pak ke se svrti trkalo, to znam. Ajde, probaj, zamisli si za mig. Едно место, едно парче земја на југ, може за тебе да биде рај. Тоа знај, од нас зависи. Ајде, пробај, замисли си за миг. Едно место, едно парче земја на југ, може за тебе да биде рај. Тоа знај, од нас зависи. Учи постојано, биди оптимист, земај ги работите во своји раце.
и не подклекнува пред неуспесите кои што се неизбежен дел од твојата борба. Подписи на поддршката од неблиските. Вечерно зборуваме за љубовта кон татковината. Да ја сакаш татковината е примерно чувство. Може би обрска без така треба изговор, но поради чувство на единство. Оти пак таа е родител на земјата, оти ти дава многу, не помислувајќи за стоп. А како се сака татковината? Татковината се сака со јазикот, со буквите, убави озбори диалектите, со општење, со пишување, со занес. Со читање, со македонска изворна музика и пеење, со премногу убавина. Со дъга за југ. Со тешкото. Татковината е сакаш кога ќе земеш да учиш некој диалектин. Зашто така ти дошло, бедете? Кога покрај сите магнети на македонскиот мегаломански преполнет фрижидер, ти имаш голема слика што боди очи од саат кулата во Прилеп. Кога нонмор во Грција, и солта во претуширајнет енергија, од ништо друго, току носталгија. Ја сакаш татковината, да? И кога ти недостига прснувањето на главата во умивални, за да се подуеш од пиење вода од чешма, со мисла, посладко нема, а се тоа од љубов. Кога не си во Угрид и ти фали езерот, па си велиш, барем таа мајку ли нека са. Кога живееш во странство, а подоба на мајчин се зборувате и децата перфектно знаат македонски. Тоа е љубов. И тоа чувство треба да се најдува во татковината. Кога диаспората од морот го користа за да се вратат во Македонија, ама не само за неблиските, туку и Водно, Натка, Трескавец и Маркови кули да ги видат. Кога истите тие со нивни пријатели странци со мене зборуваат на старито македонски, не ошто не ги почитуваат пријателите, туку што си го сакаат јазикот од гордост. Кога за да поедеш во Охридон, не се откажуваш да поминеш ентемски пат, за да стигнеш до ентемски келнери. Кога отпираш кублитава или мусака, а понудени ти се уште и шпагети со италијански сосови и пици. Кога јадеш белбици, а не автобот, и не само поради тоа што ти е вкусно, туку ти е твоја, од кај тебе. Кога са тебе најголема слејка представува лепче со ајвар и сиренце комбинација. По можност да го јадеш претпорта кебабати, зашто нема по-убаво од тоа? Но се можно што ти паѓа на памет. Кога преферираш хумус, наместо Дейвид Летерман Нейт Найт Шоу. Или Блаже Конески, наместо Мика Анзич. Кога во Маврово ти се по-убави стазите, од тие во Боровец. Кога судиите ти се виновни, ако националната репрезентација изгуби. Е, тогаш ја сакаш. По дождот, сонцето, климата и урата, зашто и татковината си има своја. Се сака со «Од нашето нема по-убаво». Со игра на зборови и стилски фигури, од дете со куче, си играш и преместуваш ваму таму, од љубопитност и милост, и среќен си безкрајно, од ти сакаш безкрајно, и ти стануваш оној кој не бара ништо за возврат, бидејќи си полн внатре, и можеш да отвориш и пуштиш душата. И ако барем еден од симптомите си има појавено, или се појави кај вас или оние што ме окружуваат, знајте и кажете му дека ја сака татковината и дека така треби, оти не чини живото без убавина. И оти са до дома си е дома и никаде не е дома. Oh,
srce majčino, što želno čeka da i predam prag. Samo doma si je doma, mi šepne se ko drum, kade i da odam, vo misli tam sun, na velik den štom zvona zabijat, milion zvezdi gora za Makedonija.